Почитувани гледачи, добродојдовте во најновото издание на емисијата Интервју на наша ТВ. Ние денеска сме во француската резиденција. Мој гостин, односно интервју за наша ТВ, ќе даде новиот амбасадор на Република Франција во Република Македонија, господин Кристијан Тимоние. Тој, како што реков, е новиот амбасадор. Неодамна е именуван за нов амбасадор во својот кабинет на улица Тодор Александров, број 165 на Водна. Тој е одличен познавач на регионот, професионален дипломат, беше прв советник на француската амбасада во Белград, беше генерален конзул и директор на француските институти во Неапол и во Солун, и тој ќе се залага за подобрување на сите полиња и односи помеѓу нашите две земји, односно помеѓу Република Франција и Република Македонија, посебно на економски план и, како што рече, на предавањето на акредитивните писма од страната на председателот на Република Македонија Ѓорѓе Иванов, тој ќе се залага за подобрување на односите помеѓу Република Македонија и Република Франција, бидејќи Република Франција се залага за просперитет на Европа, за мир и почитување меѓу народите. Господине Тимоние, добро ни дојдовте. Еве, за почеток на ова интервју да ни кажете како ги оценувате дипломатските односи помеѓу Република Македонија и Република Франција, да поразговараме за вашиот професионален ангажман, но и за дипломатските активности во нашата земја, вклучувајќи ја политиката, економијата, научните и другите области во кои ќе бидете активен. Повелете. Hvala. Dobar dan, zadovoljstvo mi je što sam vaši gostin i što možem da im se obratim na vaših gledaci. Se nadevам дека наредниот пат целото интервју ке можам да го водам на македонски јазик. Ви благодарам, одлично звучеше, вие знаете и македонски и одлично не разбирате. Повелете за вашиот професионален ангажман и за дипломатските односи. Ми беше чест што се искажавте и што зборувавте на македонски јазик. Благодарам. Што се однесува до мене, да се најдам во Македонија е резултат извонреден, затоа што сум учествувал на војните кои што ја разрушија Југославија и потоа видов како земјите кои што произлегоа од тие војни успеа сите да зачекорат по патот кон европската изградба. И да се биде во Македонија е вистинска привилегија, затоа што оваа земја ќе ја придружувам, земја која што има посебни пријателски односи со Франција на тој пат. Искрено се надевам дека во наредните 3 или 4 години колку што ќе ги поминам овде, ќе бидам од корист во тие односи. Има ли Македонија поддршка од Франција? Македонија има целосната поддршка од Франција, нашите дипломатски односи се одлични. Очекуваме вашиот председател на влада во почетокот на месец ноември на светски конгрес кој што го организираме во однос на транспарентноста на владите. Исто така и го очекуваме во Мадагаскар на самитот на франкофонијата. За прв пат тој ќе учествува на таков самит во кој што ќе присуствуваат сите шефови на држави и влади од франкофонскиот свет. И тоа ќе биде повод за да подсетиме дека Македонија е членка полноправна на меѓународната организација на франкофонијата и Франција посакуваше такво присуство, затоа посакуваме силна Македонија, која што е присутна во целиот свет, која што навистина ги збогатува сите со своите традиции. Дојдовте во Република Македонија, да речам, во еден тежок политички период. Кои се вашите впечатоци за она што се случува во нашата земја од досегашниот ваш престој овде?
Alors, cet accompagnement sur le Тоа chemin de придружување l'Europe, на je sais европскиот qu'il пат, ne sera pas facile. знам дека нема да биде лесен. La Macédoine est Македонија entrée depuis quelques années од пред неколку dans години une voie qui навлезе était на extrêmement еден пат difficile et qui n'était и тоа pas тежок, celle du rapprochement и avec кој l'Europe. што пат не е, значи, приближување кон Европската Унија. Après des débuts qui ont été admirés По par почетоците tous, кои што навистина беа поддржувани од сите, la Macédoine s'est Македонија retrouvée en arrière. назадуваше. Rien n'est perdu. Но не е се изгубено, знаете. Et nous avons vu à plusieurs reprises des И на situations повеќе difficiles dans ce наврати pays, забележавме дека земјата поминува тешки ситуации, mais aussi une capacité но de исто така и rattraper au капацитет dernier за moment во avant que последен le момент pire да ги n'arrive. надокнади работите пред да се случи најлошото. Donc nous avons avec le Значи, reste со сите de l'Union européenne, останати од Европската Унија, avec les autres со сите membres de la communauté други internationale qui членки étaient од intéressés меѓународната à заедница кои што stabiliser се la заинтересирани за стабилизација на Македонија, nous avons œuvré à une sortie работевме de за да се crise најде излез од кризата après ces derniers mois qui ont été по овие неколку particulièrement месеци кои difficiles. што особено беа тешки. Les accords de Pergino ont Пржинските été договори première, possibilité de беа првата stabiliser la можност за situation. стабилизирање на Et leur состојбите aboutissement logique, и ce sont, нивната bien логична sûr, разрешница les се élections разбира се du предстојните 11 избори на décembre 11 pour декември за reprendre да се d'un bon pied le повторно chemin des вратиме réformes на патот et на de l'Europe. реформите и Европа. Европската Унија е вклучена во решавање на политичката криза на земјата. Дали Франција е вклучена во тој процес и дали вашата земја Франција може да ни помогне на нас, Македонија, да излеземе од оваа политичка криза? La France Франција est efficace е dans la mesure ефикасна où elle travaille во мерка avec, кога ses таа alliés et ses соработува amis со своите de сојузници и l'Union пријатели од Европската Унија. Car, la Бидејќи stabilisation стабилизацијата de la на Macédoine, Македонија c'est un intérêt е во global. интерес глобален Et c'est на un сите intérêt global que la и тој stabilisation глобален de cette интерес за région tout стабилизација entière. на целиот овој регион Nous ne е souhaitons важен, pas затоа што qu'il y не ait un посакуваме trou noir да dans le centre остане црна de дупка l'Europe. во центарот на Европа. Beaucoup dans l'histoire, beaucoup de crises. Во историјата голем број на кризи се случувале од овој регион Nous ne pouvons pas oublier и не celle треба да de ја la Première заборавиме Guerre таа mondiale. од Првата светска војна, Nous ne pouvons pas oublier но non не plus може и la да guerre de ја Yougoslavie, заборавиме и qui a војната été во Југославија, le pire која што événement беше depuis la најлошиот Seconde Guerre настан mondiale en termes по de Втората vie, светска perte војна, de vie humaine. особено по бројот на човечките загуби. Donc, И bien sûr, се nous разбира travaillons étroitement дека dans le ние respect тесно de la соработуваме souveraineté de за ces nouveaux почитување États. на сувереноста на сите Но овие nous нови savons држави, но исто que notre така и aide знаеме дека est нашата nécessaire помош е pour cette неопходна stabilisation. за да се постигне таа стабилизација. France, И bien Франција sûr, се разбира comme membre како permanent du постојана Conseil членка de на sécurité Советот des на Nations безбедност при Unies, Обединетите comme membre нации, но fondateur исто така и de како l'Union земја européenne, основач на se Европската sent une Унија, responsabilité се чувства particulière, особено sans одговорна, parler de son без при тоа да investissement се зборува за militaire, нејзиното économique воено et инвестирање, diplomatique економско и au moment дипломатско, de la crise особено во yougoslave. моментите на кризата во Југославија. А што доколку се пролонгира оваа политичка криза во Република Македонија, какви рестриктивни мерки би можеле да бидат применети? Знаете, не станува збор за рестриктивни мерки што треба да ги имаме на ум, затоа што Македонија самата треба, нели, да си работи пред да дојдам во Скопје, знаете. Јас имав голем број на состаноци во Брисел, во Париз и ризикот е голем, особено по период на ентузијазам за првите реформи кои што ги спроведе Македонија, кои што доживеа вистински успех, да се случи одредена замореност, која што ќе се почувства ке меѓународната заедница. И затоа не треба да се задоволиме со минимална стабилизација, сепак за да се избегнат, нели, неурамнатежености во регионот.
mais que l'enthousiasme Но se perde. ентузијазмот не треба да се загуби. Et l'Europe elle-même est dans И une Европа période се complexe наоѓа de во redéfinition. сложен период за повторно редефинирање на Et Унијата. quelle que soit la sympathie que l'on a pour la И без Macédoine, разлика на симпатиите кои што ги негуваме за elle Македонија, risque de ne pas être en tête de liste. des Македонија préoccupations. ризикува да не се најде нели на врвот на листата со преокупации на Унијата. Et ce serait dommage. И тоа би било штета. Donc il y a, surtout après cette crise, Затоа што по оваа криза et ces 2 ans и parfois по овие de 2 régression, години на регресија, на задување, un risque Постои d'image ризик pour la Macédoine. за сликата која што ја негува Македонија. Et donc moi je préfère penser en И termes јас би сакал позитивно да размислувам que les élections du 11 и би décembre сакал да sont кажам une chance дека изборите на de 11 regagner декември представуваат une image можност повторно positive Македонија да ја par des добие élections позитивната qui se слика преку passeraient избори кои што de ќе façon бидат équilibrée, de façon урамнотежени, démocratique, de демократски, façon européenne. европски. Dans ces cas-là, И во тој la случај Macédoine en Македонија tirera tout ќе може le bénéfice. да си ја добие целата корист. Избори на 11 декември. Има ли услови за избори и можат ли изборите да ги решат проблемите во нашата земја? Има ли Македонија услови за избори? Ќе има ли избори според вас или повторно нешто ќе се случи во последен момент? Alors, c'est une question, Станува qui збор devrait за presque прашање poser кое што à би un требало да expert, се que je ne постави на suis pas експерт, encore, затоа што puisque јас се уште не je сум viens, експерт, d'arriver. бидејќи што туку Ici. пристигнав овде, Mais il y a une но chose qui est claire постои една работа која што е pour tous, сосема јасна за C'est сите. que les élections А тоа е réussies дека sont une изборите première треба да condition бидат успех, затоа што успешни избори се прв услов pour restaurer за да се врати повторно une règle du jeu démocratique правило на демократска игра, qui n'était plus reconnue. кое што претходно не Par tous, беше par la толку société. признаено од сите, особено не од општеството. Et donc reprendre И un jeu повторно normal значи да des institutions отпочнеме е со нормална работа на апсолутно институциите капитален. од Ensuite, суштинско il faudra значење. s'entendre Потоа ќе треба исто така sur и да la се définition de l'intérêt national. договориме On за répète дефиницијата toujours на que национален c'est интерес, затоа што постојано повторуваме l'introduction дека ou l'entrée dans les влезот structures во euro-atlantiques. евроатланските Mais à cela, il y a структури des conditions. е национален Il y a интерес, но aussi un за тоа grand постојат travail à faire услови и sur тие lesquels услови треба du навистина retard да се a été исполнат, pris, y а compris поготово par да се comparaison надокнади avec les доцнењето, États особено de la во région. споредба со Donc, другите c'est држави од maintenant un регионот. consensus national Потребен qu'il е faut за тоа bâtir национален консензус autour de nouvelles législations, околу новото законодавство, mais aussi d'une pratique но du исто pouvoir така и на практицирање на власта, qui soit différente, кое што би требало да биде поинакво практицирање. puisqu'il y a 2 voies, Затоа што има две насоки, soit celle d'une tendance или à nouveau едната vers un modèle која qui што est ќе celui не des однесе États de l'Europe повторно démocratique, кон нели она во која што владее во европските демократски држави, soit un État Или faible avec des tendances autoritaires слаба држава со авторитарни тенденции, et qui difficilement trouvera sa place dans la communauté кој што euro-atlantique. тешко ќе може да си го најде местото во евроатланската заедница. Le choix est entre vos mains. И изборот е во ваши раце. Амбасадоре, вие одржавте средби со политичките партии и состаноци во амбасадата. И сега да ни кажете како ги оценувате односите на владеачката ВМРО ДПМН и како се однесува СДСМ, кои се ваши ставови и мислења за потезите и она што се случува од двете страни, од двете партии? D'abord, il y a plus de 2 partis. Нема само, има повеќе од две партии, нели? Et il est normal que nous И ayons нормално des е contacts avec ние да имаме tous контакти les partis со сите de политички Macédoine. партии од Македонија. C'est le rôle Тоа е des улогата diplomates впрочем и на d'être дипломатите des да бидат observateurs, наблюдувачи et si possible, и доколку е des возможно, добро да ги познаваат нештата на политичката сцена. C'est le cas d'ailleurs de mon Тоа е и collègue случајот на мојот macédonien à Paris. македонски Il a des колега во contacts Париз, avec затоа што и тој има контакти со toutes les forces politiques, сите et c'est très политички bien comme ça. структури и добро е што е така. Parce que nous sommes là pour informer Затоа notre што овде сме gouvernement да ја de информираме l'état réel нашата des forces влада за реалните de la состојби société овде, но исто macédonienne. така и за силината на македонското општество. За специјалното јавно обвинителство да ни кажете и за прислушуваните разговори. Кој е вашиот коментар и како да се реши овој проблем со прислушувањето? Што мислите вие за ова?
што се случуваше во изминатиот период во Република Македонија со објавувањето на бомбите од страна на опозицијата за одредени политичари во Република Македонија. За нас, специјалната јавна обвинителка е дел од пржинските договори. Четирите основни политички партии се обврзаа да ја поддржат нејзината работа. Ние го следиме сето тоа со големо внимание и навистина посакуваме таа да може да продолжи со својата активност и да биде еден од елементите, како што беше впрочем и одлучено во тие договори, кои што ги прифатија четирите лидери на политичките партии, за да може да се излезе од кризата. Станува збор за институција која што е исклучителна, која што навистина е поврзана со специфична ситуација и ние ја поддржуваме нејзината работа во мера до таа што навистина е дел од гаранцијата на меѓународната заедница. Ќе се сложите со констатацијата дека глобалната закана за тероризам ги мобилизира и упатува на засилена соработка безбедносните структури во земјата, но како се справува Република Франција со безбедносните закани и опасности? За нас, диалогот со Македонија на оваа тема е многу важен диалог, затоа што имаме постојан диалог со заинтересираните структури и сме споделиле голем број на искуства во однос на трагичните настани во Париз и соработувавме мощно тесно во однос на обуката на македонски персонал, затоа што постои солидарност, која што постои околу вредности кои што сите ги споделуваме за одбрана на безбедноста, но исто така и слобода на нашите сограѓани. И тука би кажал дека е очигледно што никој не може да делува самостојно и Македонија одигрува значајна улога и навистина посебно ги цениме сите напори и техничката соработка која што ја спроведуваме овде. Во однос на бројот на активности ќе кажам дека сме прва земја по спроведени активности од областа на соработката околу безбедноста со Македонија.